Хепи Енд важат за бенд кој ја негува македонската музика. Имаат широк репертоар со музика за сечиј вкус. Периодов кој следи ќе ја промовираат нивната прва песна, а најавуваат и уште една песна, како и кавер верзии на познати хитови. Момците од Хепи Енд најповеќе ја негуваат македонската песна. На нивниот репертоар имаат различен вид на музика и велат дека свират сѐ што ќе побара нивната публика. Како македонско народно, така свириме и македонско забавно, јурок, поп-фолк хитови, сѐ што се бара на Балканот и странски песни, гледаме да сме во тек со сѐ. Се трудиме доста да постигнеме и се надеваме ќе ни се исплати трудот и пробите и така натаму. Хепи Енд важат за група која соработува со голем број музичари и бендови од македонската естрада. Соработуваме скоро со сите бендови, како од Скопје, така и од околината. Тука спаѓаат нашите колеги од Фидбек, Либеро Бенд и многу други, вели Игор. Инаку во моментов се сконцентрирани на подготовка и промоција на нивната прва песна, а веќе најавуваат уште една авторска песна, како и нови кавери. Нашите планови се, па, еве, да речеме, да гледаме во скора иднина, тоа е да промовираме добро нашата прва песна, која што, ќе повторам, ќе иде во поп-рок фазон. Да се посветиме потоа на втора песна, ќе правиме уште кавери на YouTube, исто гледачите може да ги видат на нашиот YouTube канал Happy End МК. Имаме доста видеа, гостување во неколку емисии и за народна и за забавна музика, така што има доста материјал и тој што сака може да погледне. Момците од Хепи Енд периодов имаат бројни настапи низ земјава, а покрај свирките низ рестораните и клубовите, во последно време често настапуваат на семејните прослави. Дајте ми ја.